јас ќе се обидам во една минута да одговорам на двајцата, иако сум во нерамноправна положба, затоа што јас немам право на процедурално и да ви одговорам на вас како претседател. Но распоредот и менаџирањето на седниците и кои точки кога ќе се стават е единствено во ваши раце и тука завршувам со одговор кон вас. А вас, колешке Лолита, вие сте седма година на власт и одлично што констатиравте преку бројки каква е состојбата, но никако да се освестите дека сте на власт, дека ги имате најлошите извештаи во текот на вашето владеење и дека треба да се справувате. Дали до сега покажавте дека имате капацитет да се справите со корупцијата и криминалот? Не покажавте. Никој не смее да биде над законот. А носителите на функции со свој пример тоа мора да го докажуваат. Но ние денес имаме, за жал, милион примери каде што функционерите се поставуваат себе си на законот. И да знаете, колешке, не треба функционерите да играат фудбал на мали голчиња, туку на големи голови, а тоа се, големите голови се достоинство.